Јорк Зимерман, ТВ и филмска компанија во Вашингтон продуцираше неколку документарци за граѓанската непослушност. Според режисерот Стив Јорк, еден од најпопуларните е симнувањето на диктаторот за поранешниот југословенски председател Слободан Милошевич. Иван Маровиќ, кој е во филмот на Јорк, е поранешен водач на отпор во дечкото ненасилно движење што се спротистави на Милошевич. Компанијата Јорк Зимерман подоцна го најми Маровиќ да помогне во креирање на видео игри што покажуваат на насилни стратегии против репресивни режими. Неновата е моќта на народот, игра на цивилниот отпор, што вклучува улични протести, штрајкови и бойкоти. За гласот на Америка, телефонски од Белград, Маровиќ коментира. Играта овозможува да се воочите со сета комплексност на политичката битка. Јорк пак додава дека ова се уникатни видеоигри. Луѓето вклучени во ненасилни протести во многу држави во светот едноставно немаат материјал што ќе им помогне да ги научат техниките. Моќта на народот може да се преземе само преку интернет. Чини 10 долари, но е бесплатна за оние кои немаат пари да платат. Веќе ја презеле корисници од многу делови од светот, Јужна Америка, Источна Европа, делови на Азија, Африка, Блискиот Исток. Во моментов има само една верзија на англиски јазик, но компанијата најавува дека наскоро ќе може да се користи на арапски, фарси, руски и шпански.